Се уште е мал бројот на барања кои граѓаните ги доставиле за откуп на дворовите, иако до крајниот рок 25 јануари 2011 година. Времето е кратко, информираат од Управата за имотно-правни односи. За таа цел, Министерството за финансии почна кампања со која ќе се информираат и убедуваат граѓаните побрзо да ги откупат дворовите по цена од 1 евро за квадратен метар. Доколку не се запази рокот, граѓаните ќе мора да склучат договор за закуп на собствените дворови и да ја плаќаат кирија на државата, која засега изнесува 10% од цената која се плаќа за откуп. После завршување на овој рок, ако нема продолжување на законов за приватизација, ќе се стекнат граѓаните со корисничко право на градежното земјиште, фактички ќе бидат и натаму закупци на градежното земјиште. Меѓутоа, со измените на законот за градежно земјиште од 2009 година, дадена е можност во текот на траењето на закупот да можат и да извршат приватизација. Меѓутоа, тоа ќе биде пред друг орган, не пред органот за имотноправни работи. Преодните одредби на законот за приватизација предвидува тоа да биде Министерството за транспорт и врски. Во Битола досега биле поднесени 9000 барања, а во постапка биле околу 3000 од нив. Според надлежните, тој број е мал. Каде дневно се прима по десетина барања. Последниве неколку денови зголеми на интересот за приватизација на станови во етажна собственост, тоа се станови во колективни стамбени згради. Тоа ја прашува граѓаните, се информира кои се докази треба, таму е малку поинаква постапката отколку кај индивидуалните објекти. Прашува и со самото информација што ќе добијат и почнува една постапка за прибавување на потребна документација. Од Управата за имотно-правни односи апелираат граѓаните навреме да исполнат оваа законска обврска. Обврската на граѓаните да поднесат барања, постапката трае долго. Постапката за приватизација ќе после поднесување на барање ќе трае долго, затоа што и ние како орган прибавуваме податоци по службена должност. Не секогаш ние ги добиваме навремено од други органи од кои ние ги прибавуваме тие податоци. Да си почнат со постапка посовремено, да не дојде после на крај и ние како служба не ќе можеме да одговориме на нивните барања во последните денови како што се случи 2007 година. Кога во последните неколку денови примивме преку 3000 барања. Кампањата за информирање на граѓаните за оваа цел ќе трае до ноември.